Почитувана колешке, ако не сте знаеле, денес точка на дневен ред на Комисијата за образование и наука е предлог законот за измена и дополнување на Законот за основно образование. Значи, јас се држев стриктно до темата и не ми е јасно како сметате дека е промашена тема тоа што ве прашав во мојата реплика, што ви е необично и неприфатливо да има измена во членот 7, со кој во законскиот текст ќе стои и зборот историја. Имаме потреба со закон да се регулира да стои историја, затоа што, како што сте тргнале, ќе го снема овој збор, а тоа е нешто што ние нема во никој случај да го дозволиме. Повторно ќе кажам, цело време говорев за историјата и за концепцијата за која што вие говоревте, а јас реплицирав, и сум убедена дека ќе се согласите дека секоја нова концепција за реформи во образованието треба да зацрта сигурна траекторија кон успех на учениците и на нивната држава, во случајов Македонија. Ви благодарам.